Власта ги пребројува претениците и ги прави последните пресметки пред уставните измени согласно договорот со Грција да се најдат на пленарна седница. Откако Комисијата за уставни прашања со 10 гласови за и 7 против даде зелено светло, овие одредби ќе се најдат на дневен ред. Меѓутоа, јавноста се уште нема конкретен одговор дали власта чекори на сигурно при имплементацијата на договорот или пак поради кочницата од ВМРО-ДПМН неизбежно следуваат парламентарни избори. Пратениците од власта подсетуваат на одговорноста и повикуваат за подршка во историски клучни моменти. Никој нека не се надава на амнестија, доколку раководството на ВМРО-ДПМН и понатаму тврдоглаво ја турка Македонија во бездна, решението се предвремени избори веднаш. Нема бегање од волјата на граѓаните. Апелирам до сите да ја донесеме најзначајната одлука за нашата држава и да гласаме за уставните амандмани. Како што наближува денот ден, не изостануваат ниту пораките на меѓународната заедница, која со силна дипломатска офанзива го поддржа референдумот во септември. Шефицата на европската дипломатија Федерика Могерини во интервју за македонската информативна агенција предупредува дека преспанскиот договор е уникатна можност која можеби нема да се повтори. Се надевам дека сите граѓани ќе го зграпчат моментот и дека ќе обезбедат иднина во Европската Унија за земјата, иднина која цела нација се надева со години да стане реалност. Ако моментов се искористи мудро за да се напредува во реформите кои се потребни, тогаш пред нас е значителен прогрес. Земјите членки го отворија патот за стартот на преговори во јуни идната година, врз база на јасни услови. Вели Могерини за МИА, но отпорот од ВМРО-ДПМН е кон договорот и натаму останува непроменет. Со истата реторика како и месеци наназад, опозицијата обвинува за капитулански договор кој го бриша македонскиот идентитет. Затоа се свесни и во кабинетот на Зоран Заев, дотолку што Министерството за правда се иззема од уставните измени и како надлежен представник го става министерот Никола Димитров како шеф на МНР, што е досега невидена практика. Измени на уставот секогаш предлага Министерството за правда, но овој пат Министерството одлучи да избега. И додека власта се обидува да обезбеди двотретинско мнозинство, опозицијската ВМРО-ДПМН се подготвува за предвремени избори. Како што велат од партијата, тие се подготвени без разлика дали изборите ќе се одржат на 25 ноември, 2 или 9 декември или пак на пролет. Оттаму и тврда дека немаат намера да гласаат за уставни измени, бидејќи тие за нив се противуставни.